Овде во Тетово, на површина од 95 хектари, се изгради технолошко-индустриската зона, каде веќе италијанска компанија преку нивна компанија во Македонија Прокомпо, која е специјализирана за производи на печки, апарати за сушење и греење и технологија и механички дизајн, веќе започна со изградба на фабрика за композитни материјали во вредност од 5 милиони евра. Според нивните најави, фабриката, која ќе опфаќа 6000 квадратни метри, ќе биде отворена во текот на летото и ќе отвори над 150 нови работни места, директни вработувања, од кои веќе првите 100 вработувања ќе се реализираат во 2015 година. Тоа е една добра вест за Тетово, дека ова лето ќе се заврши градбата и ќе почне со работа веќе започнатата со градба фабрика. Пред три недели веќе најавив дека американска компанија ќе инвестира 16 милиони евра во ТИРС Тетово, и тоа во фабрика за производство на компоненти за автомобилската индустрија, со која се предвидува отворање на 2500 директни нови вработувања. Сакам да истакнам дека оваа компанија веќе размислува и разгледува процедури за почеток на работата и тест производство во браунфилд хала, значи во изградена хала, додека да почнат да ја градат нивната фабрика и да ја изградат, и тоа може да доведе и до побрзо нивно стартување со работа. А наскоро планираат да започнат и со обука, селектирање, а потоа и обука на првите вработени. И тоа е одлична вест за регионот. 2500 вработувања за Тетовско, Гостиварско, за Јегуновце, за Бравеница, за целиот овој регион. Денес сакам да најавам и дека компанија од Италија, која е специјализирана за минибуси, ме има известено дека донела одлука за инвестиција од 10 милиони евра во капацитет во ТИРС Тетово и отворање на 500 нови работни места. Според најавата, некаде во текот на летото планираат потпишување на договорот со владата и почеток на реализација на нивната инвестиција. И ова е уште една добра вест исто така. И компанија од Белгија, која има одлична репутација како снабдувач на метал во преработувачкиот сектор, веќе има донесено интерна одлука за инвестиција од 5 милиони евра во Тетово и отворање на околу 100 нови работни места овде во Тетово. Некаде јуни-јули очекуваме и официјална објава од нивна страна и потпишување на договорот за инвестиција. Исто така, ова е одлична вест за овој регион. Продолжуваме со битката за секое ново работно место, за сите граѓани, за Македонци, Албанци, Турци, Роми, Власи, Срби, Бошњаци, за секого. И ќе продолжиме со тоа темпо. Никој нема да не запре да продолжиме со силното темпо за обезбедување нови работни места во Република Македонија.